Университетското радио и веб страната на Университет Гоце Делчев от Щепка. Добар ден, почитувани студенти, почитувани колеги, почитувани рекреативци и спортисти, професори, вработени и така да добар ден на сите кои што се љубители на физичката активност и на трчањето како една форма на физичка активност и атлетиката како спорт. Мене ми е многу драго што еве можеме да најавиме дека ова започнуваме со една серија на едукативни вебинари кои што имаат за цел да ја промовираат физичката активност и здравјето. И како дел од целото тоа почнуваме со кралицата на спортовите, односно атлетиката. Таа е основата на сите спортови, на сите фундаментални движења. И од тука е, ми е чест и задоволство што имаме двајца искусни спортски работници кои што ќе може да ги споделат своите искуства за тоа како почнале со трчањето, како се вклучиле во атлетиката и што е тоа што како тоа успело да им го промени животот на нив. Меѓутоа, пред да започнеме со да ги представам предавачите денеска, јас ќе го повикам проректорот за настава, професор доктор Мишко Џидров, да не воведе во целата оваа активност и еве да ни посети успешна работа и да го отвориме овој вебинар. Проректоре, повелете. Благодарам, професорке. Особена чест ми е да бидам денес овде со вас, особена чест ми е да бидеме на овој онлайн ивент. Иако е онлайн ивент, иако нели зборуваме за трчањето, многу ми е криво што зборуваме за трчањето на компјутер, наместо да сме некаде излезени надвор да организираме некоја трка. Но таква ни е нашата ситуација моментално со пандемијата. Мора да напоменам дека Университет Гоце Делчев и минатата година со Атлетска федерација почна да организира една трка во февруари, но во март бевме спречени да организираме. Оваа година го повикавме и Кокан да ни сподели своје искуство како да организираме пак трка и пак поради огромниот број на бројки на ново заразени моравме да стопираме, така да се надевам дека наредната година ќе може да организираме навистина една трка на Универзитет Гоце Делчев. Имаме двајца прекрасни, ќе кажам јас, гости денес на Универзитет Гоце Делчев, кои што ќе ги споделат своите искуства околу трчањето, односно трчањето како начин на живот. Јас ќе споменам за самиот себе дека трчањето го гледам како една терапија, особено во овој момент кога пандемијата не ограничува од сите страни, едноставно со тоа моја излегување надвор да се развижам барем 3-4 пати неделно да трчам, тоа ми е едноставно некоја терапија која што ме враќа, ми дава некоја слобода барем на тие саат, сат и пол додека сум излезен надвор. Така да таа терапија ми одржува на еден начин во овие тешки моменти. Ке кажат и нашите гости како тие гледаат на трчањето. Верувам дека сите кои што не слушаат денес овде и што ќе не слушаат на нашето радио, дека ќе бидат потикнати и повеќе да се раздвижуваат, повеќе да излезат надвор и, како што кажавме, да се вклучат во тие слободни активности надвор, да се вклучат во трчањето, па верувам дека и тие ќе ги видат кои се бенефитите на овој спорт. Нема многу да должам повеќе, затоа што имаме прекрасни гости. Ке им се заблагодарам што сте денес овде со нас, во моје лично име, во име на ректорот на Университет Гоце Делчев. Исто една голема благодарност и до професорката Попевска за тоа што со неа ги организираме сите овие спортски активности на Университет Гоце Делчев. И верувам дека и голем број на нови луѓе ќе се вклучат во трчањето, ќе потикнеме да се вклучат во овој спорт. Така да јас тука би завршил и повелете со понатамошниот дел на овој вебинар. Ви благодарам, проректоре. Еве, убаво е да знаеме дека имате и лично искуство во трчањето и дека тоа е еден мотив, ќе биде можеби мотив повеќе и за нашите студенти да се вклучат и кој што не започна да започне со трчањето. Јас само ќе додадам дека трчањето е можеби една од тие форми на физичка активност кој што е одговор на сите најголеми изговори кои што ги имаме зошто да не сме активни. Трчањето ги дава наједноставните одговори зошто да бидете активни. Меѓутоа ќе им дадеме простор нашите гости да кажат кои се тие вредности од трчањето, како тие започнале. Прв ќе го наши гости денеска се Кока Најановски и Филип Колевски. Кока Најановски ќе се обрати прв на сите вас, ќе го пренесе своето искуство, инаку тој е 25-ти државен првак на Македонија во повеќе атлетски дисциплини. Неговите дисциплини се 3 км, 5 км, 10 км, полумаратон и планинско трчање, крос-кантри и така натаму, на голема листа на дисциплини кои што секако бараат голема и ментална и физичка сила. Инаку Кока е собственик и тренер на Nike Run Club, во кој што членуваат повеќе од 200 рекреативци и професионални атлетичари.
и во исто време заедно со другиот Гостин Филип се членови на извршниот одбор на Атлетската федерација на Македонија. За Кокан специфично е уштен или и тоа дека своето искуство со трчањето го има преточено и на хартија, односно е автор на книгата Трчањето ме учи. Кокан, добре дојдовте. Ви благодариме за тоа што се одзвавте на нашата покана, одвоивте време да го споделите своето искуство со нашите студенти и сите наши гости. Па еве, кој е вашето искуство? Како трчањето стана ваш начин на живот и што ве научи трчањето? Добар ден на сите. Ви благодарам за поканата. Се чувствувам привилегиран денеска да можам да го споделам моето искуство. И она што ќе кажам денеска, се надевам да ќе биде во насока да допреме до што поголем број на луѓе да почнат да трчаат. Некој што може би никогаш не помислал дека ќе трча еден ден, токму тоа и да го направи. Затоа идејата како јас сакам да го започнам и да го терам ова моје излагање ќе биде краток осврт на мојот пат во трчањето, што сметам дека ќе биде интересен за секој кој што не ја знае мојата приказна, можеби ќе најде и некоја инспирација и можеби ќе тргне по истиот тој пат. Значи, сега имам 39 години и по професија сум дипломиран машински инженер. Значи, нема многу поврзано со спортот, меѓутоа она што можам да го кажам е дека целиот свој живот сум спортувал. Уште од дете, најразлични видови на спортови, на почеток од фудбал, па потоа кошарка, значи пред се колективни спортови, секогаш играв, спортував, бев активен со моите другари во нашето мало, да кажам. Меѓутоа никогаш ништо не спортував професионално. Може би изговор ми беше тоа дека треба многу да се посветам на образованието, па треба да одам нели на англиски курсеви, па да почетоците и компјутери и така натака. И никогаш не најдов време професионално да се занимавам со спортот, иако јас постојано тренирав како да тренирам професионално, меѓутоа не играв во ниеден клуб. И таа моја љубов низ годините кон спортот продолжи. Предизвик ми беше она што кажуваа луѓето дека ќе видиш кога ќе дојде средно, нема да имаш толку време. Па дојде средно училиште, па продолжи да спортувам. Потоа кажуваа ќе видиш кога ќе дојде факултет, нема да имаш толку време за спорт. Дојде факултет, јас продолжив да спортувам. Потоа предизвик ми беше ќе видиш кога ќе почнеш да работиш, нема да имаш време за спорт. Па го успеав и тој предизвик да си го осварам сам на себе. Поентата ми е да кажам дека секогаш доколку нешто навистина сакаме, ќе најдеме време и начин. Така е и за спортот. Спортот е нешто најбитно за нашето здравје, тоа особено се покажува во ова време на, да кажам, на пандемија. Така да мој совет е секогаш на прво место да го ставаме нашето здравје, затоа што нашето здравје е најбитно, а се друго може да почека, иако баш така и не се однесуваме. Најчесто поголемиот дел од луѓето. Е сега, како започна и мојата приказна со трчањето? Значи, 2008 година случајно слушнав реклама на едно македонско радио за Скопскиот маратон. Тогаш не ни знаев што е тоа маратон, што е тоа полумаратон. Ми беше интересно и сакав да пробам да истрчам, тоа ми беше еден предизвик. Немав тренирано претходно трчање, играв активно кошарка, меѓутоа она на по своја, да кажам, немав ни патики за трчање, почнав да трчам со патики за кошарка. Пробав да видам како ќе биде по некој мој план, некоја моја програма и така случајно 2008 година го истрчав мојот прв полумаратон. И тоа беше едно моје прекрасно искуство, затоа што тогаш мислев дека, тогаш имав 26 години, дека немам ни право да учествувам, дека тоа може тоа се трки на кои што може да учествуваат само, да кажам, помладите, некои тинејџери или барем до 18 години. Тогаш дознав и се запознав, значи, со таков тип на трки, со улични трки, затоа може би и ден денес тие ми се и најомилени, и најголем предизвик. Во тоа време работев класична работа во една градежна компанија, работев од 8 до 16 часот. Меѓутоа многу ми се допадна идејата дека можам да учествувам и на друга трка и дека тие трки ги има повеќе, значи не е само Скопје, дека имало и во Охрид, имало и Охридски маратон, па потоа дознав за маратонот во Подгорица. Значи имало трки на секаде, меѓутоа јас не сум бил баш свесен за тоа. И убавата работа беше што имав право да учествувам.
И тогаш ми се роди една убава идеја, аз си викам, еј, супер, јас ќе си спортувам, од друга страна и ќе патувам. Значи, таа комбинација на спорт и патување, дружба, со убави луѓе, со позитивни луѓе, со спортисти, мислам дека е секогаш нешто одлично што секој би можел да го посака. И така случајно почнав да трчам, да кажам, рекреативно, меѓутоа видов дека тоа е можеби некој мој сон од детството, што никош не сум го реализирал да бидам професионален спортист, и дознав дека можам да учествувам и да се регистрирам во атлетски клуб при Атлетската федерација на Македонија и да бидам дел од државните надпревари. Така малку по малку, се повеќе и повеќе се посветував на трчањето, на спортот. Од ден во ден напредував, повеќе почнував да внимавам на исхраната, почнав да читам книги, да се интересирам за трчањето, зборував со луѓе, искусни шампиони, по трките што ги запознавав во целата екс-Југославија каде што одев. И веќе во 2010 година, на мој 28 години, за прв пат станав шампион на Македонија на 10.000 метри, во Велес беше тој надпревар. И тоа ми беше едно многу големо задоволство, како што кажав, еден сон реализирав од детството. И тоа ми беше мотив се повеќе и повеќе да напредувам, годините да не ми видат пречка, затоа и го кажувам ова, не со цел да се пофалам туку, бидејќи денеска имаме студенти пред се надевам, можеби други љубители на спортот, никогаш не е доцна, никогаш не е доцна да се започне. Единствено нешто што треба да го имаме, да имаме волја, да знаеме, да имаме предходно определена цел и цврсто да веруваме во она што сакаме да го постигнеме. Така и моите успеси во трчањето се повторува. Значи, потоа станав шампион и на 5000 метри, па потоа и во полумаратон, во крос-кантри, во планинско трчање, па станав дел од атлетската репрезентација на Македонија. Ја представував Македонија на многу меѓународни надпревари, балкански надпревари, европски, светски првенства. Многу прошетав со трчањето, бев на многу места. И како рекреативно кога се занимав и потоа како дел од македонската репрезентација, со најголема среќа и задоволство дека тоа сум го остварил, дека сум македонски репрезентативец, давам се од себе и уште сум и актуелен и активен надпреварувач. И сето тоа што го остварив ми беше едно големо исполнување, како што кажав веќе неколку пати, на мојот сон. Во сите тие години јас и работев класична работа од 8 до 16 часот, по план не трчав или станував пред работа во 5 часот да можам да го завршам тренингот, па потоа да можам да одам на работа. Во тој период работев и две работи, се случуваше три пати во неделата да работам и од 17 до 22 часот. Сакам да кажам дека па ги повторам, која си има волја и која се сака нешто, која се прави со најголема љубов, може да оствариме се што ќе посакаме. Потоа дојде и до некој мој врв на атлетската кариера, 2013, 14 и 15 година, кога во меѓувреме одлучив и да ја напуштам професијата, она што го работев, и да тргнам по патот, па ја кажам, на моите соништа, бидејќи од секогаш сум сакал да се занимавам со спорт, меѓутоа ето никогаш не се запишав на факултетот за физичка култура. Од други причини, така тогаш сум размислувал, меѓутоа тоа било, да кажеме, нешто во минатото, не можам да го променам, можам да се фокусирам на сегашноста, и затоа одлучив да напуштам мојата работа и да оформам школа за трчање, која што беше од рекреативен аспект во 2014 година. Целосно му се посветам на трчањето и трчањето да стане и мој начин на живот. Од 2014 година, значи, започна да функционира. Две години функциониравме како рекреативна атлетска школа, да кажеме, која што потоа прерасна и во регистриран атлетски клуб, кој што и ден денеска е членка на Атлетската федерација на Македонија, Nike Run Club. Ден денес сме учествуваме на сите надпревари во рамки на федерацијата, учествуваме на сите надпревари кои што се и надвор од федерацијата, како што кажавме, улични трки, планински трки, значи буквално се што е поврзано со трчањето.
И сето она што јас го добив од трчањето, толку многу незаборавни моменти, исполнетост, здравје, позитивни луѓе, значи убави приказни. Зашто го направив ова? Затоа што сакав и јас да можам да придонесам еден ден се што она што сум го научил, моето знаење, моето искуство, моето љубов, мојата љубов кон спортот и кон трчањето воопшто да ја вратам. Затоа се одлучив на таков чекор, затоа и почнавме да действуваме на тој начин. За сите овие години, еве, минатиот месец правиме и 7 години, значи како функционираме, односно 8 години како јас живеам пред се од трчањето. Тоа е, значи тоа ми стана мојата животна определба, и професија, и работа, и задоволство. Нели кога го работите она што го сакате, не чувствувате и дека тоа ви е работа. И за сите овие години, ете, организиравме, да кажеме, преку 100 трки на 5 километри, кои што беа прекинати минатата година ради оваа ситуацијата со корона. Значи, веќе 6 години, односно 5 години, како организираме бесплатни тренинзи, кои што се одвиваат во Скопје, на кеот на реката Вардар. Сме учествувале и организирале во многу хуманитарни настани, во многу настани кои што го промовираат спортот, кои што го промовираат трчањето, кои што го промовираат воопшто здравјето, како најважен елемент, нели, од сите нас. И како една круна на тоа, можеби исто така да нагласам дека ете и нашиот атлетски клуб овие изминати години од кога се регистрираше во Атлетската федерација на Македонија е носител на повеќе пати шампионски титули во различни атлетски дисциплини, имаме и успеси и на клубско ниво. Значи продолжуваме и понатака. Она што од мој личен аспект можеби и моментално исто така да се истакне дека од минатата година сум и дел од извршниот одбор на Атлетската федерација на Македонија заедно со следниот денешен предавач Филип Колевски. И активно учествуваме во креирањето на политиката на Атлетската федерација на Македонија. Се бориме да направиме нешто подобро и сето она што јас кога сум почнувал да тренирам, кое што го немало, кое што сум кажувал зошто не е ова, зошто е така, зошто е вака, дај да биде подобро, сега се трудиме да го направиме тоа, да работиме, не само да зборуваме, туку да се покажеме на дело. Ете, од минатата година, автор сум и на книгата «Трчањето ме учи». Тоа случајно испадна таа книга. После секое моје трчање, сите што трчаат или што не трчаат, а ќе почне да трчаат и ќе го почувствуваат тоа, знаат дека се чувствуваме одлично, исполнето, животот е убав, нема нешто што може да не изнервира. И така случајно спонтано уште од 2009-10 година знаев да напишам по некој статус по социјалните мрежи од моите впечатоци од убавината на утринското трчање, рано утринското трчање, трчањето од доцна навечер. Сите тие текстови најдоа на поддршка на моите пријатели на Facebook или на останатите социјални мрежи. Тие со текот на годините ме охрабрија сето тоа да го преточам во една книга, која што излезе 2020 година, одлично се ја прифати трчачката заедница во Македонија и можам да ви кажам дека баш токму од вчера веќе во продажба и второто издание на книгата, што за мене е некој успех, бидејќи и на друг план, не е само на трчачки план. Значи се надевам дека во иднина ќе продолжам да действувам и на тоа поле. И се тоа го кажувам не со цел да се пофалам, туку да ги инспирирам сите оние кои што мислат дека касно е да почнат, доцна е да почнат да трчаат или да спортуваат воопшто. Никогаш не е доцна. Имаме мал милион примери на луѓе кои што почнале случајно да спортуваат, почнале да спортуваат, еве са конкретно ќе зборуваме за трчање, почнале со одење, само да намалат некој килограм, дали е тоа килограм 2, 3, 5, па потоа биле задоволни од тој моментален успех, па се охрабриле
да продолжат да трчат, па си задале нови цели, да истрчам, не знам, 5 километри, да истрчам 10 километри, рекреативно да учествувам на овие улични трки што се организираат, кои што навистина ги има во голем број, кои што се масовни. Па потоа си рекле, ајде да го подобрам моето време, па ќе кажам на целата таа промена во физичкото тело, ја приметили и останатите луѓе околу нив, па и тие посакале да трчаат. Така кругот се шири и буквално секој околу нас може да биде инспирација за некој друг да почне со нешто добро за себе, за своето здравје и на тој начин да биде инспирација и многу други да тргнат по патот на спортот, затоа што сите ние што спортуваме, знаеме колку е убаво да се спортува, колку е убаво да се биде физички здрав. Со трчањето не само што се помага да бидеме физички здрави, тоа ни инспирира понатака да почнеме да се грижиме, да кажеме и да почнеме и да вежбаме. Па потоа ни инспирира да почнеме да внимаваме повеќе на исхраната. Додека трчаме, се случува исто така напредок и во нашиот психички развој, затоа што додека трчаме на долги, конкретно долги стази, да кажеме, трчаме рекреативно 30 минути, 45 минути, саат време, саат и пол, 2 сати, се случува еден процес на своевидна медитација, кој што исто така позитивно делува на нашето здравје. Трчањето веќе е и докажано дека помага во случај на депресија, на анксиозност. Така да има многу голем број на придобивки од самото трчање и од спортот воопшто. На тој начин стануваме подобри личности, почнуваме да размислуваме за нашиот личен развој, како ние можеме да се грижиме за себе, како можеме да ги инспирираме и луѓето околу нас. Ја помагаме да се прошири таа трчачка заедница, помагаме да створиме вистински пример, затоа што луѓето не гледаат она што го правиме, а не она што го зборуваме. Па тоа го гледаат и помладите, децата, тие почнуваат да го прават. Луѓето што, ете, може би никогаш не спортувале, почнуваат да спортуваат, почнуваат да трчаат. Оние што порано спортувале, порано џогирале, играле некој спорт, биле професионални спортисти, поради их причини престанале, и тие ќе почнат. И на тој начин се создава една лавина на успешни, на позитивни приказни, и на крај крајава создаваме едно здраво општество што оди во прилог на секој од нас. Дефинитивно трчањето како спорт го препорачувам на секој, затоа што секој може, секој што е физички, што може да го прави тоа, го препорачувам. Ефтин спорт е од аспект, не треба некоја посебна опрема, многу инвестиција како што изискуваат некои други спортови. Затоа секој може да почне најпрво со одење, па постепено да напредува, и дефинитивно ќе биде нешто што ќе го промени животот на секој нас на подобро. Ако можев јас да почнам на 26 години, сега имам 39 години. Уште сум актуелен надпреварувач, уште учествувам во системот на надпревари на државните првенства, сум дел и од репрезентацијата на Македонија. Значи не мора сите оние што слушаат и што го гледаат тоа, може би немаат такви цели, меѓутоа самото тоа што само ќе рекреираат, ќе спортуваат и ќе им биде поубаво, нема да ги боли глава, ќе се почувствуваат порелаксирано, полесно ќе ги извршуваат своите секојдневни работни обврски, квалитетот на животот ќе го подигнат на едно повисоко ниво, сето тоа е сосема доволно. Трчањето како начин на живот веќе го практикувам полни 13 години, сега започнувам и 14-та година. Значи, не е веќе дилема дали јас ќе трчам, тоа се знае. Во секакви услови трчам, дали е во било кое годишно време, независно дали сум дома, дали одам на одмор, мојот живот е трчање. Секој ден како размислуваме, како ќе ги испланирам професионалните обврски, што имам задача, кои се моите приватни обврски и како да го вметнам трчањето во тој план. Независно дали, еве сега е пролет, па ни се разубавува времето,
дали врнело дожд, дали имало снег, дали потоа ќе додат и многу топли температури, дефинитивно може во сите временски услови, во сите околности. Го препорачувам на секој. И еве јас тука на кратко би завршил со моево излагање, нели рековме околу 15-20 минути. Се разбира доколку има некои прашања од гостите денеска што се тука присутни, слободно може да одговорам и уште еднашка ви благодарам за посветеното внимание. Кога ми благодарам многу, навистина инспиративно, односно ете, пораката е дека секогаш можеме да почнеме, доволно да имаме само желба. Јас ќе ги повикам сите кои се присутни тука, доколку имаат некое прашање за Кокан, да го споделат во чет и ние ќе го прочитаме, Кокан ќе го одговори. А додека ја може би вие размислувате околу прашањата, а Филип се подготвува да ни го пренесе своето искуство, јас имам едно прашање, доколку може. Ајде, повели. Затоа што работите и со рекреативци и со професионалци. Професионалците веќе си имаат таа определба, кај нив не ни треба дополнително да ги мотивираме, така нив ни треба да едноставно кај нив мотивот е присутен и тоа не е спорно воопшто. Меѓутоа како ги мотивирате почетниците, бидејќи знаеме дека трчањето пред се е борба со сам себе. Да. Како ги мотивирате за да истраат, бидејќи нели, прв еднаш, двапати, трипати да отидете да трчате лесно, меѓутоа што после тоа, кога некогаш ќе стане малку тешко, кога ќе се добие првото воспаление, кога ќе се изгуби таа мотивација. Како ги мотивирате рекреативците и почетниците? Да, па ти благодарам за прашањето, супер прашање, тоа често и се случува. Значи, мојот совет, уште кога ќе дојдат, уште од првиот ден им кажувам, ова што почнувате да го правите, секогаш треба да размислувате на долг рок. Тоа да ви стане, како што кажавме, и начин на живот. Што е она што го правите денес и дали тоа што го правите ќе може да го правите и после 5 месеци? Ако не може да го правите после 5 месеци, ќе треба да најдеме некоја поинаква формула, нешто да промениме за да може да правите. Се разбира дека на почетокот не е едноставно, почетокот е и најтежок, меѓутоа најбитно е да почнеме. И другиот совет е дека обично почетниците, како што каже и ти од твоето искуство исто така, се најеуфорични, тогаш се најмотивирани на почетокот. И потоа таа еуфорија, фанатичност, мотивираност може би по извесен период да спласне. Е затоа, тогаш кажувам, секогаш е важно да се има цел. Таа цел на почетокот може да биде една цел, меѓутоа ќе се промени. Се додека имаме некоја поголема цел која што не води напред, секогаш ќе може да ги остварим и сите оние останати помали цели и преку чекор по чекор, со мали чекори, да одиме напред кој до остварување на она голема цел. А таа голема цел секогаш може да ни биде одлично психофизичко здравје. Има ли поубо секој ден да се будиме на сабајле срекни, исполнети, полни со енергија, да не ни зависи дали врнело надвор, дали некој не погледнал криво, дали на пазар кога сме отишле ни рекле вака или така. Значи, целиот тој модерно кажано велнес да ни биде на високо ниво. Така да, тоа е мојот совет кој што секогаш им го давам вака на кратко на почетниците. Так, ти благодарам многу. Јас не гледам во чет некои прашања, јас имам многу, меѓутоа еве ќе ги оставам и Филип да изнесе своето искуство, а потоа ќе прашаме неколку прашања кои што сметам дека можеби ќе бидат од корист на студентите за да ги мотивираме како да почнат и како да истраат во целото тоа. А јас сум сигурна дека сите кои што трчаат во оваа група ќе се сложат дека после трчањето сите се добри, сите се убави, се ние во ред. Се надам дека сите ќе го споделат тоа искуство. Добро. Ти благодарам Кокан уште еднаш, значи останува отворена можност да сите кои што имаат одредено прашање до Кокан да го споделат во чет, а ние ќе го прочитаме и тој ќе одговори, а во меѓувреме мене ми е задоволство и огромна чест така да го најавам и нашиот следен предавач. Односно тоа е Филип Колевски, кој што во исто време ми е и колега по професија, меѓутоа и по интерес во однос на трчањето, исто како и Кокан се разбира. Филип е атлетски репрезентативец на 408, 100 и 500 метри, соучество на голем број на меѓународни настани, тренер е веќе 13 години, од кои што за 6 години поред неговиот клуб е најдобар клуб во Република Македонија, со 19 државни рекорди. Тренер е на македонската атлетска репрезентација, соучество на повеќе од 30 меѓународни надпревари и како што веќе спомнавме, заедно со Кокан се членови на извршниот одбор на Атлетската федерација на Македонија.
Во меѓувреме Филип исто е и олимписки стипендист со односно на Македонскиот олимписки комитет. Неговата специализација е во делот на атлетиката, а паралелно со тоа е и наставник по физичко воспитание и сигурна сум дека оваа љубов кон трчањето и кон атлетиката ја пренесува и на децата уште во најмала возраст. Филип, ти благодарам уште еднаш и на тебе за одвоеното време, за еве можноста да го споделиш од своето искуство со нашите колеги, со студентите и со сите оние кои што се денеска член, се денеска присутни на овој вебинар. Прашањето исто и за вас, како трчањето стана начин на живот и кои се тие бенефити кои што вие ги имате од трчањето и од атлетиката? Благодарам. Добар ден. Добар ден на сите. Пред се благодарност на универзитетот и една да кажеме браво не само за иницијативата и за реализација на ваков тип на евена, па би кажал на спортска дружба, се надам и ќе продолжи. Благодарност и на проректорот Џидров и на вас професорке Попеска. Верувам дека и ви споменав дека барем ова период додека трае да еве, имаме уште неколку ваши дружби да потикнеме не само повеќе, но во исто време и ние имаме ете така заемно искуство да се чуеме, да разговараме, можеби да се мотивираме и да научиме нешто. Така. Кокан, имаш одлично излагање, го знам така одамна. Многу позитивно и пријатна личност, секогаш позитивен, од тоа што е многу битно денеска да се спомне во денешни услови што ретко кој успева да остане така. Секогаш позитивен и оно што еве јас би кажал кратко пред да почне некој излагање за мене, значи како некој заклучок да почнеме од крај, трчањето ни овозможува значи да го живееме животот попријатно, попозитивно како што се гледа и од него. Значи кога не сум во можност да бидам повеќе физички активен, чувствувам натнато, стрес или ако сум направил мала физичка активност тој ден, пак чувствувам натнато, значи не овозможува да се посмириме, ги гледам луѓето околу нас така тензични, некои некогаш стресни. Но ако сум убаво истрениран редовно, да кажам за мене тоа е секој ден, тогаш многу полесно се носам со секој стрес и со секоја негативна енергија што доаѓа од околу. Многу работи ги лако и секогаш викам дека полесно е да зборуваш прв, потешко е да зборуваш втор. Кога давам интервју со атлетичарите или со професорите семинарот, секогаш избирам да зборувам втор или последен, кога има повеќе, за да може нешто да дополнам, или кога си прв имаш слобода да кажеш се. Така. Па еве кратко за мене, значи ќе пробам така да бидам поотворен, искрен, да се соголам како започнато со така тимски спортови како што кажа Кокан. И едноставно во еден момент, значи гледав Олимпијада. За мене Майкл Джонсон, значи беше тоа што е идол, барав, ме мотивираше таа трка, после постигна нели светски рекорд. И како светско првенство беше, мислам дека 97-ма, еден професор, пријател на татко ми почна да ми дава тренинзи, но имаше така застој во атлетиката во Кумано, клубот баш таа година, да не кажеме, речи си, сгаснат, никој не трчаше. И се чувствувам сега кога размислувам за тоа и кога пробувам да давам представа на тоа за мојот атлетичар на било кој, како нешто за од праја историја, да беше некои лоши години од транзиција. Имаше 4-5 луѓе, може би, што трчаат во град. Значи, едниот беше пензионер со беседен бубрек што рекрира, другиот исто така поранешен боксери, кога ќе видиш некој трча, се радувавме како роден брат да е. Сега се радуваш, нели, кога ќе видиш некој спортува, сличен е, значи, но тогаш тоа беше епта редкост, дружба и еде така заемна голема почит. Имаше многу коментари кога почва да трча, никој не трчаше посебно на улица, тоа мислам дека бев тогаш прв или на кеј таму на... И ме стопираат луѓе од со кола, дечко, што ти, зошто трчаш слаб си, значи, што ти, да немаш проблем со срце и така. Многу мака видов, значи, во учењето, бидејќи немаш тренер. И потоа, еве, како единствен атлетичар на атлетски клуб Кумано, најдовме начин да го реактивираме малку клубот, со еден поранешен атлетичар, да почне да ме води на превари, значи, година и пол така шетав со некоја инструкција, така, овој пропостар професор. И во тоа време може би изгледа сега чудно, значи не можеше се во библиотека читав книги и некои незамисливи работи, може што за почеток хаос во глава или од биомеханика, од биохемија, само колку да најдам некаква информација како да се подобрам, бидејќи јас се зарази, станав обсесивен, така како да направам подобар резултат, навистина чувствував дека тоа е во мене и
Во голема доза нели мотивација зависи како ќе биде најголем дел на внатрешна, бидејќи на дворешна мотивација битна е и таа, но не може да го има истиот оган како на внатрешна мотивација кога навистина уживате и таа ве буди, ве тера секој ден, нема шанси да пропуштите тренинг. И така би кажал, значи ако успеете да доведете, да се доведете себе си, да ја зголемите внатрешна мотивација, вие едноставно немате проблем по тоа утредента, тоа е навика, не размислувате дали да одам на тренинг или да не одам. Тука нема дилема, нема прашање. Иако секогаш, нели, многу е тешко тоа да го пренесеш на други, така и со денеска како тренер. Многу е тешко да кажеш и дома треба да ги направиш тие вежби, нели, заборавив, но ако навистина го сакаш тоа, никош нема да заборавиш от таа додатна работа, истегнување пред или после трени, сите тие вежби или вежби за дишење што не ги работев, значи бидејќи се битни, но тешко е на некој да му да го инспирираш со внатрешна мотивација, посебно нели бидејќи сето тоа кај младите, мислам дека денеска е малку сменето во поглед на генерации, а е постепен процес, мислам дека треба да следи. Во тоа време се радувавме нели во таа, кажеме, изолација и на патувања после Бргун кога влего во репрезентација и на се друго, на спортска опрема што беше редкост, значи беше така, првите спортски хелонки ги земав на 19 години во Софија на меѓународен натпревар, така, уште ги чувам така, тоа беше еден момент кога ќе отидовме на Балканско, бевме и преисонирани првото младинско Балканско и така, опрема, убави, тресови, хеланки, сите тој облечени, стројни, сите убави девојчиња, момчиња, значи го гледаш, она се чувствува таа енергија и уште ги чувствам тие напревари, знае и кокан кога оди меѓународен натпревар, тоа е бум, едноставно те вивнува, те тера поеко да тренираш, да се вратиш дома, па дури месец-два те држи после да ба, мора едноставно да го дадеш најдоброто од себе. Во секој случај, значи, еве да се вратам на мотивација. Малку, значи, еве, мора не малку темперамент или дух имате, каков карактер, но сакав да победувам, тоа мора да биде, мора да имате исполнување на себе, да, еве, ако го немаш она да бидеш најдобар, мислам да ги кокани сите, оние што се победници, секојаш имат желба да бидат најдобри. Тоа е целта во секој спорт. Затоа го сменив тимскиот спорт, верувам, како кока не можеш тука да бидам најдобар, зависи од други. И тоа е проблем, зависи што практиката има таа убавина, да едноставно си сам и си одговорен. Во поглед и после 20 години како и денеска може да слушнеме лабите, нели тренирот него сакува и него пушта, го форсира, ваму играч, фудбал, кошачка и се. И се уште мислам дека е најдобар како спорт индивидуален и е најобјективен. Се соочуваш точно со бројки, чиста математика. Нема залажување, абе, добро игра, има убава рака, многу убав мек шут има. Ако момчето нели има таму други неспортски перформанс, има залажување и можеби ние сакаме да се залажуваме како нација и затоа можеби атлетиката не е она бум како во другите земји, зашто е многу објективна, не ни дава залажување. Затоа мислам дека секој човек што сака е да направи нешто за себе објективно, посебно е рекреативно да зборуваме за здравје, треба да биде објективен, зашто тоа е единствен начин. Здравјето, нели, како што викаме, е најважно, го поглед сите игри пружат, но атлетиката ви пружат директен увид и не може да повеќе да навлегуваме во детали, многу е тешко да се биде краток, но кога ќе почнете да трчате, вие ќе обрнете внимание на се, на искрана, на сите други аспекти за здравје ќе ви интересира. И тоа е еден голема придобивка. Значи, објективно, како да се подобра? Значи, како јас да бидам подобар? Што не е срамота, се искажувате, значи, не е срамота, тоа не е, значи, некој си лошо его, туку сакате да бидете подобри, сакам да бидам подобар во нешто што го работам. Значи, на база на тоа е се, дали добар уметник, спортист или научник, значи, сето се подпира на тоа да секој да се труди да биде нешто, да најде нешто во што е талентиран, добар, што имате такав внатрешен оган, и тогаш ќе искаже и ќе биде подбар, може би антиталент во друго нешто. Така јас се трудев и сега се уште сметам дека сум еден, мислам, од тогашните поголеми таленти во поглед се она што видов овие години, значи на градско дете што училиште му е на 5 метри и се и градинка и забавиште и средно училиште, успеав тогаш за една година од така несреден тренинг, од некои си трчања да дојдам до таа норма за светско првенство, да се
Но 12 години, за жал, нели, функција не пратен никогаш, и потоа во сите експерименти кога интернет беше, нели, непостоечки, кога почва имаше такви глупости да не може да најдеш некои блогери, пратам еден блогер 6 месеци, гледам после, вади резултат 20 секунди после под мене, викам кого слушам. Така да немаше информации, нормално немаше ни YouTube, ни можна да се нарача книга од страна. Со сите хаос експерименти направив такви во поглед на трчање, во поглед на вежби различни, со тегови, со сежиус, во поглед на сите аспекти од тренинг, стекнав, нели, така, голем број, големо искуство и голем број повреди, што во секој случај денеска би можело полесно да биде спречено, зашто не следев една програма, континуирано да ме учи некој долгогодишен план. Тоа е втора точка за мотивација, што би напоменал, да бидам конкретен, ова го нагласувам, дека ако имате цел, подобрување, вие ќе успеете да задржите мотивација. Што мотивација, значи, не е нешто што еднаш го добиваш и трае, треба да се одржува, треба некогаш да се, за како мијање забиње, или треба секој ден да се повторувам, но некогаш ни треба и повратно. Значи, ако успевате вие да спуштите некој резултат континуирано на ваша некоја желба, дисциплина, и тоа е тачно објективно, тогаш вие ќе имате мотивација за тренинг. Зато треба да се има можеби така сериозен приступ и ќе ве радува тоа, ќе викате ај уште малку, ај уште малку. Но да се биде објективен, нели? 10 секунди не е исто да спуштите на, да кажеме, на 5 километри, не е исто на маратон, каде што и патеката може да биде различна или температура, каде што 10 секунди не значат ништо. Значи, со добро умно планирање, а не само за тренинг, туку да ги вклучите сите аспекти од тренинг, од исхрана, од спиење, значи и други работи би кажало во смисла на регенерација, тогаш вие навистина ќе може континуирано, еве така, да си давате сами на себе повратна мотивација. Јас имам, например, желба, уште од 20 на 22 години се зацртав, па дури и на вежби, на 50 години, например, за било кое, за вратило, за бенч, за аспекти, сакам тоа да ми биде минимум. И одам кон тоа. Некои работи со добар тренажен процес, пример, во скок, кога завршив кариера, одејќи вака по семинари, што се навистина многу, после почнав и, нели, онлайн, каде што не можеш дојдеш, успеав да направам лични рекорди така во некои, еве да кажеме, пократки дистанции, што ги немав, бидејќи не знаев добро техника, немаш и ни видео кој да те сними со телефон, па да каже, кога трчам после на година од кариера му, тогаш видов леле хаос, не знаев го трчам, ми каже, и така, 2010 во Унгарија, на таа олимписка обука, значи, некои други мерења, но едноставно сега да не биде само жалење, значи ги промашив така сите тишта, сите возови, сите така успешни карти во некоја реализација, и кон мене тоа после се сведе да едноставно сакам да го задржам тој елитистички пристап, но видов дека сам не можам да направам како атлетичар ништо, значи не системски, затоа се насочив многу кон тренерските води, каде што уште по елитистички, со што повеќе знаење, значи цело време доградување, почнав да се трудам да го поставам како, еве, нов тип на тренерски пристап, зашто тоа е малку невообичаено кај нас да бараме комплетно се објективно, со податоци, со мерење и со комплетни детални, значи, тренинзи и аспекти од животот, што на некој начин и вроди нешто со плод, но е многу тешко да се работи така тука. Значи, кажувам, значи, малку поголема разлика од она рекреативно бавање со спорт, и ако во рекреација видено луѓе што се многу така мотивирани, желни и фанатични дури во пристапот, што некогаш е многу различно дури од некогаш луѓе што имаат млади таленти и потенцијали, за жал не ги користат сите аспекти. Оно што го гледав, се имам многу добри пријатели, колеги, кондициски работи во други спортови, ретко се, навистина ретко ги почитувам тие луѓе, но во тимските спортови ретко се некој да го гледа човекот холистички во тој пристап. Бирејќи во таа, да кажеме, прва импресија на тактика, на топка, например, кога следиме топката, значи доминантно тоа не го одлекува вниманието, и секогаш сите тоа го гледат, нели, поен или топка, и го неаме истото обрнување на внимание, значи самите тие, прво, толку многу го сакат, нели, вежбањето, спортот, трчањето, да се занимаваат, да трчат, и да едноставно тој здравствен пристап се применува, значи да се применува индивидуално кон секој од нив, затоа мислам дека може многу да направиме на ова поле, ова одличен
вебинар, зашто голем број на спортисти еве како завршуваат млади и немаме никаков ефект тоа бајање со спортист исто завршуваат како ништо не се бавеле спортисто, да кажеме, пија алкохол исто. И други работи, или нездрави навики исто јаде. И сега викаме шо па им каква била таа мотивација? Како не успеват тие луѓе да се рекрират? Туку еве ќе каже Кокан и убаво, значи кај него сите што рекрират се луѓе што работат друга работа и почеле да трчаат за здрави. А ние немаме пет атлетичари таму што се уште трчаат рекреативно, имале убава кариера, тие не ги гледаме. Значи се навистина е битно ова што го збориме вебинари, но кај нас македонската психа, да кажеме, ај менталитет, да не звучи потежно психа, е навистина за истражување. Тие луѓе не доминираат во рекреација. Без разлика на било која работа, пилатес, работа, индивидуални тренинзи, се луѓе што не биле по некоја мера полупрофесионални или професионални, да кажеме. Затоа тоа да ги би го потенцирало како на почеток надворешна мотивација не врши некоја работа. Убаво кој кој идеш на европски клуб. Сме биле на многу бои првенства, ми пружила многу атлетиката, е висок. Колки сме биле на полно првенство, значи таму од не знам, кај што нешто сика од Турција, Малта, Исланд, Словачка, Бефзеджан, таму Грузија. Прекрасни работи, убава енергија, искуство, значи не е само да отидеш туку, да бидеш дело таму, да се надпреваруваш, тоа е адреналин, тоа се доживување. А во секој случај, значи е она што внатрешна мотивација што може, што оној оган знатре, што може да тоа одведе најмногу. Затоа значи човек не треба да го взима здраво за готово, некој треба да истрае, еве така, да се натера, да продолжи. Но пред се, значи целосно работење да направи една интроспекција на себе, да си постави мали чекори, етапи, цели, што сакам да направам, дели, да, како да дојдам до тоа и тоа, кога ќе ги направиш тие етапи, да нема отповикување или повлекување, и многу други детали околу тие постепени чекори, што е, например, во мотивација со моите атлетичари, тоа ми е најтешката работа, како да ги натраш некој кој ќе успее, кој ќе се зарази, да кажеме, со тој вирус на внатрешна мотивација на оган, не, тешко е да го сопреш, значи нема потреба многу да работиш, но најтешко е тоа да се инжектира, или да се внесе внатре, да го мотивираш некого да биде, да не кажеме обсесивен, но да биде толку многу или страстен, за да постојано се труди да биде подобро и да биде и независен на кого ќе треба само да му пружиме помош во сите тие работи. Би било добро, нели, спортот да беше и на повисоко ниво некои години, кога имавме малку пат и едноставно генерација израсна на некој друг начин. Тоа што ме мотивираше мене, сега нема шанси да ги мотивира другите. Мене беше чест да настапувам за македонската репрезентација. Огромна гордост. Јас живеев, сонував, може би да смешно. Така мислев дека 2008 ќе бидам олимпијада. Значи тогаш во Пекинг ќе трчам во финале со најдобрите 800 метраши. И да вистина е, ви кажал, едно најжелни работи во светот е неисполнет. Не талент, така, неуспешен талент. И сега е многу тешко некого да мотивираме дури со прво место во ќе бидеш прво државата. И ќе бидеш најдобар кој учествуваш во репрезентација, така. Па ги кажал, ова е голема работа, што ова е разговор. Генерацијски се разликува, затоа верувам дека оние од постојните генерации ќе бидат многу полесно мотивирани за здравје и, например, да спортуваат. Оние од помладите генерации мислам дека има поголема тешкотија. Како одат годините, ние имаме проблем генерацијски, може би со тоа созревање. На многу потешко мотивираме тебе училиште од дете од 14 години да вежба, а истите потоа ги гледам, ќе ми се ја и после 5-6 години што да направам, како да трчам, како да направам за тело, и тука пропуштаме спортисти. И секоја година и му викам на детето, ќе дојдеш за 2-3 години, за 5 години. И така бидно, значи така, доаѓа. Ама едноставно за спорт после не е, да кажеме, завршила можеби шансата за некој од нив, значи за кариера, ама и други обврски се, друго, значи студент, работа, и едноставно проблем со килажа, некој, значи многу отежната постапка е за после да го популаризираме спортот. А кажа дека трчањето е нешто што може индивидуално да го спроведете, да не зависите од клуб, некогаш
или од другари за кои биле на термин групно спортување. И едноставно, значи во сите европски земји кардиоидите, значи тоа е спорт за рекреација број 1. Никој не ги плаќа нив, никој не ги тера, значи природно доаѓа. Сакам да бидам здрав, уживам. Оно што го чувствувам колка на тие јасни должини, значи стварно исполнување, да не збориме сега кој хормон таму, серотонин, ендорфин, значи стварно се исполнуваш, стварно си среќен. Сега за жал имав и многу тренинзи такви пидеќи трчав и пократки патеки кај што имам многу млечна киселина, се патосуваш, но еве, мислам дека ден денеска гледајќи ги сите дека тоа е најдобриот дел од моето спортско искуство, зашто најголемата победа се победиш себе си. Значи сите тие она буквално утепување на тренинг кога не можеш да се повратиш е челичење кое што ти ка чекај, после може јас го преживеав ова. Јас бев јак, јас додам до тој степен на замор што станува веќе голема болка, да едноставно не знае што повеќе те боли и може би некогаш е така изгледа, може би смешно се пиша, кој не отишол до тој степен на млечно киселинска за киселеност, не знае, но е, само со таква внатрешна мотивација човек може да отиде поголем замор, мислиш да ги бидеш на олимпијада, тренираш. Но кога и да гледам сега како тренира други, кога и тренирам други или и сакам да направам тренинг, се уште тоа во мене. Значи ќе се пуштам на тренинг со некој во вежба или во трчен, пак сакам да победам. Пак е тоа кај мене. Значи така си се научил. И тоа е битно, значи така си го ставил нивото. Не можеш да одиш секогаш за фейрплей, значи никош не би земал нешто така да ми даде некој титула, не би, значи, победата доаѓа да се победи себе, да кажеш, е, јас сум појак психички, без разлика кој е моето ниво. Така, може би со резултат, ние не сме со многу други, како и со Кокан, успеале да бидеме во врвот на атлетиката, најмногу не би, заради тоа не на време на селекција, кој што почував, не адекватно тренирање во тие почетни години и се, мислам дека најголемата победа, што сме имале, значи што сме направиле она победата за себе, што сме направиле резултати така индивидуално, борејќи се со па не знам, со што не веќе и сме зајакнале на таков ниво, сме го следеле стоното, еве како кука што го следи и кажа ја мене ме заврши тоа таа приказка на факултети како тренер ме определи да мојата страст и љубов и кога бев атлетичар беше викам да бидам инспирација кога ќе бидам таму на екраните таму како некој си атлетска звезда, барем некој дете да инспирирам, да дојде, да тренира и да каже, еј, браво, значи, одлично. Сака, инспирација ме, јас ќе почнам да тренирам и со личен пример да направиме една промена во обштеството, што е како тренер се кој на таа начин да ги учам да бидат пример, што ќе повлече некој друг, зашто тоа е целта, нели, така сме, живееме во обштество и ние сме една единка, не е посебен, со нашето најдобро, давајќи нашето најдобро, ние може да бидеме инспирација за други, мислам дека поголема мотивација од тоа и не може да има. Така, да. Благодарам многу, Филип. Одлични осврти на тоа како е почетокот, дека има и тешки моменти, меѓутоа тие тешки моменти не челичат. Ти рековме уште еднаш, ве потврдивте и вие дека трчањето е пред се борба со самиот себе си, како да се надминеш самиот себе си, како денеска да бидеш подобар од тоа што сте ме биле вчера. Ви благодарам и на двајцата за овие интересни инспиративни приказни, меѓутоа ние не завршуваме тука, бидејќи веќе имаме и прашања од сите оние кои што го следат вебинарот. Јас ќе ги потикнам и другите кои што имаат прашања. Моментално имаме едно прашање, а тоа е од Кате Бујаровска-Ангелеска, која што искажува благодарност за излагањето, бува се слушнат искуството од посветени успешни спортисти. Ако темата е повеќе мотивација, ве молам накратко за начинот на исхрана и хидратација кај трчачи рекреативци. Значи, што е тоа што ви им препорачувате на рекреативците кога ќе треба да започнат со трчањето или веќе кога се вклучени во целиот тој процес? Што им сугерирате во однос на хидратацијата и што сугерирате накратко во однос на исхраната? Што пред трчање, што после трчање? Може би ќе почнеме со Кокан, па ќе се надоврзи и Филип, па потоа ќе го смениме редоследно за следното прашање. Повели, Кокан? Хала. Епа, еве сега ќе видите дека одговорот и ново прашање е сличен како она што кажав и претходно. Значи, повторно кажувам, исхраната треба да стане начин на живот. Е сега, ќе кажам генерално секогаш, што кажувам, три главни правила.
Тоа е појадокот да биде секогаш во првиот час од станувањето, да јадеме повеќе пати во текот на денот помалку, да видиме колку прсти имаме на раката, тоа да не биде асоциација. Значи да имаме, да речеме, три главни оброци и две ужинки, значи да не се преадуваме, да не се изгладнуваме, умерени оброци, повеќе пати помалку, и да пиеме доволно вода. Еве, од неколку што ве гледам тука на екраните, гледам дека пиеме вода, значи тоа е многу важно и водата е многу важен аспект како дел, да кажеме, од нашата исхрана. Затоа што преку 70% од нашето тело е составено од вода, нели, и од самиот процес при дишење, потење, исфрлање на токсините од нашиот организам, ние и дневно трошиме околу 1,5 литро вода. Така да и тоа е важен сегмент. Е, сега, генерално ќе кажам само она што го знаеме сите, може би полесно е да се каже што да не се јаде, и кога ќе трнеме тие работи, останува она што да се јаде, значи да не се јаде она брза храна, што би се рекло fast food, junk food, од аспект на смоки, чипсови, нездраво благо, пржена храна, значи бело, брашно и така натаму. И кога ќе видиме, кога ќе трнеме се ова и кога ќе спортуваме, ќе имаме феноменален резултат. Вака на кратко генерално од моја страна. Така, Филип, може би ќе дополниш нешто или еве, што пред тренинг да јадеме, што после тренинг? Затоа што знам дека тоа е веројатно прашање на сите што се тука. Па да, да. Исхрана беше моја пасија уште со училиште, матурска тема ме постигна, беше исхрана кај спортистите. Така да, многу ми драга тема и многу навлегов и самиот експериментирав со сите можни начини исхрана, од она таму палео, аткинс, се живо што сретнав на мене во поглед на тренинг. Работам и нутрициски со различни луѓе, рекреативци со планови. И многу е тешко да се даде краток одговор, што ја американци секојаш на вакви прашања и depends, зависи, оно што ги иритира луѓето. Значи, за повеќе да се нешто даде лично, навистина требаат повеќе детали, се сложам, значи, во полна работа, значи, што кажа, коки пред се треба да се држиме до здрава храна. Индивидуално би било најдобро да се направи некој начин на исхрана што одговара. Минатата недела направив два начини за исхрана за рекреативци. Едниот почнувам со јадење од ручек, му одговара, така го прилагодуваме, начинот на живот му е таков, има ручек вечера таму ужинка, а другиот па завршува до ручек, до ручкува. И моје мислење на почеток, не треба да се прават големи промени, здрава исхрана е основа, значи да не јадете, значи било каква лоша храна. По професионални спорт, да кажем, спортско бавење, имам детален систем на тоа како би можеле да го оцениме објективно. Се трудев тоа да биде, за да може да го следиме во рекреација. Оно што се однесува, да кажем, се разликува се трчањето во посебно и не збориме други дисциплини, и во поглед на оно што го бара исхраната, на долги патеки би требало во секој случај пред и после тренинг да немате некој јак оброк во поглед на протеини, масти, посебно пред тренинг, 3 часа пред тренинг, за да може, или 4 сата ако јак оброк, за да може да биде сварена храна. Значи на тоа мора се базирате. И да не биде толку тешка храна што ќе ве успее. Секоја храна е малку оптеретна, што биде полесна. Да бидеме конкретни на тренинг. Може да ми саат време, 40 минути, ама нели, нешто овоше и така. А после тренинг исто не е добро веднаш да го на организмот треба да му дадете, нели, веднаш да го повратите, не е добро да биде нешто како нели месо ако сте трчале, така да кажеме рекреативна должина или така нешто што повеќе е базирано на долг напор со умерен интензитет. Вода може да пиете и во тек на тренинг и што повеќе, навистина тоа е подобро, ќе видите дека постепено ќе го померите вашето ниво. Често луѓе што мислат дека пијат вода, после, значи, кога објективно ќе гледат колку пијат и кога ќе пробат со повеќе вода, ќе видат дека пиеле помалку вода. Значи, оно што збориме без некој си тестирање, пратење, нели, што ни одговара исхрана, лично, дали сме алергични на некоја храна или не. Значи, ќе експериментирате да видите, значи, каква храна ви. Значи, некого може да успива таа глутенска исхрана, храна, значи некого може да не. Значи, ако нешто успива
пред тренинг, не ве енергетизира. Значи во секој случај треба да го смените долгорочно, тоа знае нели многу да го намали еве квалитетот на тренинг, дури некогаш да ве намали желбата, немам енергија, нема да отидам на тренинг, зашто не се чувствувам баш убаво. Затоа и исхраната е многу многу битна компонента. А како е тренингот, во кој дел или од денот? Значи некогаш е сабале може да одите и или без храна или со малку овошје, навечер не може да толку, мора да имате некоја храна во тек на денот, значи такви индивидуални препораки сепак зависат од тоа како и што вежбате и што имате во можност во текот на денот или на работа, не може да јадете тоа, значи од индивидуални детали. Така, зависи и пред се многу од индивидуалните карактеристики и нели тоа што сакаме да постигнеме, меѓутоа мислам нека генералните насоки ги дадовте за сите некои што не следат. Јас ги повикам сите присутни на вебинарот, доколку имате прашања, еве слободно да се вклучите и да ги поставите прашањата до нашите гости. Додека еве, може би уште размислувате, слободно може да ги пишете прашањата во чат. Јас исто имам нели го прашав и кога не висат прашања за Филип. Како успевате да одржите мотивацијата кај почетниците? Што е тоа што им сугерирате? Кај почетниците, зависи нели од возраста, оно што го споменав. Кај учениците, кај младите атлетичари е навистина потешко да се воопшто да се мотивира некој. Некош ќе поминат година, две, кај да натераш некого навистина да си со посериозно бавање спорти и тоа е во мал процент. Зошто како индивидуален спорт не го гледаме веднаш остварувањето и не е како една од овие обштествени улоги што ги идеализираме, не е некој, ете так, индивидуален спортист или не ги гледаме тие како, не ги промовираме како такви вредности. Да едноставно ние се гордееме со тоа. Па може би и во едукација, како што би постепено би работеле на секаков начин или во медиуми, портали, значи секогаш најголем проблем, значи поради тој недостаток ми е мотивација на младите за да се бават. Кај постарите често доаѓа до баш она нагло почување мотивација каде што сите се јавува сакам да направам промена во животот. Тоа често е поради ете така. Не мора да биде здравствен проблем, потешкотија, него е така со гледување дека не е добро до тогаш некои животни навики што ги работат и луѓето тогаш она ги пресече, ги прекипува и викаат од сега сакам да се сменам, да бидам подобар, да живеам поздраво за себе, за изглед. Тоа е сосема вирливо и нормално, сите сакаме да изгледаме нели подобро и да бидеме тука ни здрави, функционални и за наши долговечни, или основно да се живее подолго, да се биде здрав и да се живее подолг живот. Да, осврт на тоа кои се бенефитите од самата физичка активност и врз основа на тоа креирање на нека мотивација. Јас не гледам некои други прашања, чи слободно еве, слободно кој има некое прашање, слободно поставете го за нашите гости, бидејќи се тука и се расположени за целото тоа. Ние се приближуваме уште кај малку кон крај, веќе подиревме неколку околу саат време, можеме и имаме уште 10 до 15 минути да се задржиме, така да ако некој од вас сака да сподели искуство, или можеби да постави прашање, слободно повелете. Еве професорот има. Да, велете. Јас да спомнам нешто односно на мојата мотивација. Значи, сега додека зборевме, проверив дека од 2013 започнав и тоа со пешачење. Така да веќе 2021 веќе стигнав до некои оние моменти да, не знам, да трчам малку посериозно. Но сепак сум почнал со некое пешачење, затоа што еве ќе биде како некои прашање до сите, особено оние кои што ќе не слушаат на радио. Кои се оние ваши некои препораки пред оние кои што по прв пат почнуваат, затоа што ги гледам во штип на патека излегуваат и прво што забележувам дека не се во соодветна опрема. Значи секогаш се по еден по два слоја повеќе облека носат од тоа што треба. Веднаш се забележува дека сигурно е препорака некој од доктор затоа што се забележува некоја кило повеќе кај тие нели почетници во трчањето.
Од друга страна се гледа дека и не носат удобни патики, во кои што верувам дека по некои две-три такви обиди нивни за тоа спортување дека и ќе се откажат. Така да може би било фино да споделите и некои ваши видувања за тие ептен почетници, дали по некоја медицинска препорака, дали сама нивна некоја желба, значи што е тоа најважно што треба да внимаваат. А од друга страна да спомнам и за мојата мотивација, пошто спомнам 2013-2021, излегувам секоја вечер со некоја слика за мојата фамилија во иднина како би требало да изгледа, во која што се гледам јас во таа слика и сакам да сум присутен во таа слика, така да некако спортот го гледам како еден начин за да бидам во иднина во таа слика во мојата фамилија. Така да се замислувам како би било во иднината. А од друга страна, пред колку години прочитав една добар начин за мотивација, тоа е Джери Сајнфилд, кој што си принта календар на месец, во кој што си обележува дека секој ден треба да напише по една нова смешка, пошто он е комедијант и ако не стави таму цртка дека нема напишена нова смешка, едноставно му се појава во календарот празен простор. Така да јас тоа го правам веќе не знам колку време. И кога влегувам во канцеларија, кога гледам дека стои празна цела недела од некоја причина или некоја не знам нешто се случило, така да едноставно ме тера да излезам истата вечер и да ги подполнам сите тие нели празни простори. Така да тоа ми се некои две мотивации кои што ги имам пред мене и фамилијата и овој календарот кој што го принтам секој месец. Така да верувам и тоа ќе биде интересно и за сите оние кои што почнуваат. Но во секој случај би било интересно да го слушам вашите препораки за оние скрос почетници кои што почнуваат во прв пат. Супер, интересен начин за мотивирање. Можеби ќе ги инспирираме и сите тука кои што размислуваат како се мотивира да ги искористат овој пристап. Повелете се одговорот, како, што ќе им препорачате на почетниците, како треба да се почне? Повели? Ајде, Филип, рековме. За следното прашање, Филип ќе биде прв накратко. Така. Во ред, одлично излагање од проректорот, за тоа ме подсети, бе сакав да кажам и во поглед на таква мотивација, порано, навистина, да не излезе, пак немаше достапност од некои си мисли, идоли, видеа, тови. Сега, например, кога почеја уште YouTube, има прекрасни мотивацијски видеа и тоа сега да кажам, мене многу ме мотивира сите тие склопени од различни мисли или кога ќе прочитам мотивацијска мисла. Сега има и компилации, на вистина тоа е последниве години, значи само кога ќе го изслушам тоа видео ме мотивира, оди дај го, нели, дај доброто во тренингот. И убава работа е, возможно е, достапни ни се, толку убави видеа и текстови, па и фигури за следење или личности има, така што еден, да кажеме, секој случај успешен за мене начин на мотивација, значи ќе биде добро, гледам дека има многу луѓе што функционира така со некој идол и тоа е добро. Таа Давид Гогинс таму се го гледам популарен, за се тоа функционира, значи во ред е, значи да ви биде некој инспирација и идол, како што е да претходното така излагање кажав дека ни недостасуваме со такви и да почетниците најкратко оно што би кажал е секогаш да се трудат да имаат континуитет, континуитетот ќе победи, а не да имаат интензитет во работата. Значи континуитет на работа да бидат редовни и чести, зашто најголема грешка што ја прават почетниците било каде и во било какво вежбање, само трчање да почнат со премногу, пребрзо. Значи со премногу волумен, премногу работа, пребрзо. Значи држете континуитет. Не одете, значи тоа мегаломански, рекреација е прекрасна, ги ви даде уживање. Немој да сакате за два месеци да бидете нели Гогинс, значи не може да го постигнете тоа. Значи трудете се редовност, ама не она за два месеци. Спомни кокан така нешто нели. Редовност, кога кажа 5 години сигурно ќе ги уплаши сите, ќе ги демотивира, така кажа кој 5 години. Значи навистина нешто што ќе направам за година, 2, 3 и е за ослабење ефект нели за здравје и за рекреативен перформанс, секогаш значи поставете долгорочна цел, па потоа може да разложите краткорочно. 3 километри само да имате, дали лесно трчање или пешачење на ден, само 3 километри, тоа е 1100 километри годишно. Тоа е веќе нешто. Ама ако си кажете, ако немам 6-7, не одам. Ке одам или 10 или не одам.
ќе пропуштите некој ден и на крајот ќе видите дека ќе имате и помало таа километража, но секогаш ефектот на здравјето, нормално ова е со истражување, само еве ќе го кажеме така кратко, дека е многу подобар кога се прави секојдневна физичка активност, многу поголемо внимание имате физиолошки на организмот, на белите дробови, на срцето, на кроток, отколку да правите нели интензитет или она рекреативно. Одиме еднаш неделно играме фудбал или трчаме јако и после тоа 4-4 дена боледуваме од запалени или борски. Значи секогаш гледајте да имате барем малку физичка активност секој ден, барем малку. Ако не можете ништо 5-10 минути со некои вежби или со малку трчање или пешачење, секогаш е подобро, иако изгледа смешно, нели? Да кажеме некош 10 минути и 10, што се 10 минути, но кажеме ели 3 км со некој лесно темпо е 15 минути. Може да излезете, протрчате околу и да се вратите, така 15 минути. 1100 км има поголемо влијание за здравјето на организмот. Нема да ги црпувате границите, значи професионалниот спорт има нешто нездраво, кога се оди на ризикот повреда или да кажеме максимални напори. Рекреација е прекрасна, само држете континуитет, значи редом, континуитет. Благодарам. Така, ви благодарам. Кокан, вашите сугестии, кои се за почетниците? Што е тоа што треба да имаат на себе и како да почнат? Е, така. Да, бидејќи зборувавме повеќе пати за мотивацијата, јас ќе се надоврзам проректорот што кажа у поглед на опремата. Да, тоа е вистина. Дека најчесто луѓето што се почетници и што не знаат се не соодветно облечени, не дека не сакаат, туку едноставно од незнаење или од мислење дека не е битно да се посвети толку внимание. Она што ќе го кажам е дека исто како што кажавме за се да се оди чекор по чекор, така може да се оди и поглед на опремата. Меѓутоа секогаш првото да се почне од патиките за трчање. Барем тие да бидат патики за трчање. Доколку се нема сега такви, нема проблем, може и да бидат. Јас кога што кажав, почнав со патики за кошарка, видов дека не е баш тоа. Па потоа си реков, еј, чекај, имам ја патики за фудбал и со нив ќе трчам, а тие ми беа релативно нови, дали имаш еден месец. Викам, супер се, шо, не ми треба да се да дам патики за трчање. Па кога видов дека и тие не се соодветни за трчање, зашто друго е да истрчате на фудбалски надпревар на така наака, па да одите па да истрчате, а друго е у континуитет кога го правите тоа. Затоа секогаш кажувам, првата инвестиција нека бидат патики за трчање. Освен она што зборуваме да биде волја, истраеност и се тоа, да бидат патики за трчање и потоа да одиме чекор по чекор. Прво може да биде било што имаме од опрема, дома што ќе најдеме од некој друг спорт. Може би нешто што ние, што порано сме го носеле како нешто ново, па ни остарело, сега може да го почнеме да го носиме и за трчање. Меѓутоа, како ќе напредуваме во процесот на секојдневните активности, и така може да размислуваме и да си купуваме некое парче облека што ќе го користиме за трчање. Се разбира, долго сме во можност и веднаш можеме да финансиски да го издржеме тоа, одлично е, може да купиме се што е потребно од опрема. Може да купиме така наречена dry fit маечка, која што лесно ќе се суши при трчањето, ќе биде лесна, пријатно ќе се чувствуваме, нема да биде памучна, па да ни течи која ќе се испоти. Поглед на исто шорцевите, може да бидат ете и хеланки, значи може да бидат професионални за трчање. Меѓутоа, па ќе кажам, може да имаме часовник кој што е одличен и во денешно време и да не кажам неминовен, или телефонна апликација со кој што ќе го следиме нашето трчање, може да имаме ете наочари за трчање против нели сонце или против мужички кои што често знаат да ни влезат, да кажам. Меѓутоа има па и друга ситуација, некои почетници во целата таа горечка желба што им се јавува на почетокот ќе дојдат накитени како новогодишна елка со сите можни уреди, значи во поглед на спортот, а од друга страна нема потреба тоа затоа што ниту се на тоа ниво и со самото тоа може да остават погрешна слика, па некој да им каже нешто, па да си наметнат сами на себе некое не толку добро чувство. Така да повторно ќе кажам, чекор по чекор е важно да се опремиме,
Мојот совет е да сите, ако дојдеме до моментот да си купиме часовник за трчање, значи тоа е веќе највисокото ниво, да кажам, тогаш сме ги исполниле сите можни услови. Така да, меѓутоа, битно е да уживаме во самиот процес, да не си ставаме психички ситуации, стресови дополнително, туку едноставно да уживаме, а секи си дојде и опремата. Е, сега се разбира понатака како ќе добиеме искуство, ќе научиме дека не треба да се облекуваме премногу, туку секогаш пред трчање да видиме која е температурата надвор, да видиме и како се чувствува во тој момент, дека бидејќи сега овој период може да е 10 степени, а да се чувствува како да е 5. И тоа е веќе разлика во како тоа треба да се облечеме. Доколку одиме на колективно трчање, ете на нашите тренинзи, на пример, луѓето што доаѓаат може да си ги остават своите работи тука, ја затоа секогаш советувам, земете повеќе работи, па ако ви е топло, ќе си оставите нешто. Отколку да имате помалку облека, па после и да ви стане ладно, не може да се облечете. Меѓутоа сите тие се, се е тоа од друга страна, па индивидуално, некој сака, некој како што се вика зимурлив, па му треба многу да се облече, некој и на 5 степени, и на 3 степени со кратки ракави трча, и тоа е индивидуално. Меѓутоа, постепено со самото искуство ќе видиме и што е оно што на самите нас највеќе ни одговара. Благодарам. Така ви благодарам. Еве имаме коментар од Горанчо Ангелов, кој што ни се јави од природа преска и ни покажува можност како на надвор да ги реализираме сите активности. Значи, навистина, ретко за кратко време се образложат безброј аргументи за трчањето, кое треба и може да се врежи во подсвеста на човекот како дел од секојдневните навики. Голем поздрав до гостите и до организаторите. Благодариме. Може би, еве, ако така, да ги повикам и другите, ако што се вклучени на вебинарот, доколку имаат да спрашаат, или може би да споделат своје лично искуство, или може би, ако имате некоја дилема поврзана со трчањето, да ги поставите на нашите гости. Дали имаме некој кој што ќе сака да се вклучи или да го сподели своето лично искуство? Дека другите се охрабруваат, јас едни блиц прашања. Трчање наутро или навечер? Знам дека е тешко да се определи, меѓутоа, што би советувале и што би препорачале? Кокан? Па, и тоа е индивидуално, како и се на крај во животот што е индивидуално. Нема правило. Има луѓе кои што, како мене, например, сакаат да стануваат рано и тие ќе го изберат рано утринското трчање. Дури за мене и предизвик што порано да се стане, зашто таква магија има во раѓањето на денот. Тој премин од ноќ во ден е нешто неверојатно. Излегувате во темница, меѓутоа се разбира, на тоа треба да предходи да си легнете порано и да се наспиете. Излегувате додека е уште темно, почнувате да трчате, постепено се раѓа денот, почнуваме да ги слушаме птиците како го наговестуваат раѓањето на денот, па почнува темното веќе да станува светло. Доаѓаме до момент каде што е светло. Си викаме до пред 5-10 минути беше тотален мрак. Сега веќе е убаво ден, па уживаме во тоа, па потоа доаѓа и сонцето. Тоа е за мене една посебна магија. И мене лично ми лежи повеќе утринското трчање. Затоа и кога работев, како што кажав, од 8 часот наутро, јас така и почнав да трчам пред работа. Затоа што не... имав и две работи, не можев по план не да трчам. Си викам, пај ќе станам, ќе истрчам, убаво ќе ми бидем, ќе бидам расположен во текот на целиот ден. Меѓутоа има и луѓе кои што не можат да стануваат рано, едноставно сакаат да спијат, уживаат во тоа, нема проблем. Може да трчаат по план не или навечер. Битно е да се трча и битно е да си има активност, а кој како му лежи највеќе така и нека си прави. Так, Филип, дали може би вие имате некое мислење околу ова? Еве, Бети ни советува дека нема да ја потреба да имаме ваква дилема. Може ми наутро и навечер да трчаме во техна дена, така да. На брзина решиме дилемата, да. Филип? Идеално е, нели, да се најде свој начин. Идеално е два пати, така? Потоа е нормално да се најде својот начин. Некогаш може би и тоа да варира. Кај истата личност, зависно од работните обврски, како ќе може да го клопите, и некогаш може да варири во поглед на годишното време. Така што, мислам,
треба да така, едноставно кога ви е најдобро, кога најдобро се чувствувате, подобро е се разбира изутрина, освежен организам, неоптеретен, нели? Навечер може да бидеме поуморни. Во текот на нели обврски да излезе нешто вака, ако е прво нешто тешко ќе го одложите. Ако стекнете навика, моја препорака би било ако можете наутро. Летно време на пример мене ми се повеќе допаѓа, иако сум човек што станува рано, навечер поглед на тешки тренинзи или почваш во топло, завршуваш во ладење на време кога си нај, нели, од телесно топол, завршуваш со по така ладна температура кога е попријатно. Значи го сакам тој дел од денот, но еве и вежбам изутрина кога како некош сменска работа се уклупи. Битно е континуитет, оно што ја одговара. Тогаш не мора да биде цела година или во целиот живот така, задржите го континуитетот без разлика кој дел од денот така. Така, ви благодарам. Значи останува повторно секој да одбере индивидуално, меѓутоа убави си овие сугестии и насоки, сепак секој има различен ритм во тек на денот. Имам едно прашање, значи Стојче го поздравува тренерот. Тренерот се знае, ќе се препознае претпоставувам. А прашање од Никола, што ви препорачале за почетник со прекумерена тежина? Значи еве на кратко 3-4 препораки, што ви биле тие како да почне некој што има прекумерна тежина? Епа, нели? Тоа е многу чувствително, затоа што луѓето што имаат прекумерена тежина може да направат и повреди, затоа што нивното тело не е, најчесто таа прекумерена тежина е во облик на сало, не е во облик на мускули, и затоа тие треба да бидат внимателни. Затоа најчесто го советувам одење. Едноставно, да почне да оди, да се навикнува телото, да се навикнува на навиката на физичка активност, на навиката на континуитет во физичката активност, и кога ќе го постигнеме тоа, да го има неколку пати во неделата. Потоа се разбира доколку е на ниво да може и веднаш да пази на исхраната, апсолутно пазење на исхрана, и на тој начин преку и самото одење веќе ќе имаме резултат во поглед на намалување на килограмите. Како ќе намалуваме килограмите, така можеме одењето да биде и брзо одење. Па потоа може и да менуваме интензитет, брзо одење, поспоро одење, брзо одење, поспоро одење. Еве кај нас на кеот на Врдар во Скопје имаме и скали, па може и малку да се качи по скали, што и да е. Меѓутоа постепено да си дојде, потоа и трчањето, ако е инспириран и да вежба, нели, може малку одење, малку вежбање, некои вежби со собствена тежина. И потоа ќе си дојде и до моментот и со едноставно бавно трчање. Тренинзите да не бидат врзани еден до друг, туку да бидат преку еден ден, за да има и телото време да се одмори. Бака на кратко. Така, благодарам. Филип, дали имате да дополните нешто околу ова или може би кокан изцрпи се? Супер, кажа кокан. Јас изричито, кога некој има преголема тежина, би му кажал никакво трчање. Знаеме многу пречи на злобовите, на колена, значи може да направи такви проблеми да не може да се вратиме. После, значи, пешачење и обавезно, ако сакаме или да смалиме тежина, уште од почетокот да бидеме сериозни. Здрава исхрана, значи полна вода и сечење што повеќе, значи зборуваме за здрава храна, или не збориме за други медици, но во таа исхрана сечење на прин алкохол, обично луѓето пијат, и јаглен хидрат. Секаков тип што се вели јагати, значи што повеќе само салати и овоше, за да што поборго лицето дојде во форма да може да пешачи повеќе, да едноставно да биде физички активен повеќе, за да троши повеќе калории. Со поголема тежина едноставно неговата физичка активност ќе биде ограничена, кратка. Битно е да има континуитет, како што кажавме, да е вклучи исхраната уште од почетокот, еве да го дефинираме тоа како многу важна алка, за да може поврху да дојде до намалување на тежина, што ќе му возможи понатаму, нели, да троши уште повеќе калории, да осваме уште повеќе, а ако има опција да прави вежби барем за трупот, барем нешто зависи од нели лицето, да додатно потроши калории би било исто супер. Целта е, значи, да се зголеми волуменот на неговата физичка активност, затоа би кажал може да биде и поспоро пешачење, но едноставно да има трајање, зашто нели со 20 минути пешачење не може да очекуваме на сериозна потрошувачка, нели, на калории. Целта е да дојде барем саат, саат и пол да пешачи, зашто пешачење во самата суштина е троши помалку калории, помалку излет, но исклучиво пешачење, така, не трчање за почеток.
Така, значи пешачење постепено забрзување, чекор по чекор, па полека, чекор по чекор кон трчање, понатаму да се менува и време траењето и дистанцата на трчање. Добро, Кате ни сугерира дека најголема заблуда кај почетниците е трчај со шушковец, повеќе да се испотиш, за повеќе да ослабнеш и се согласам се, сигурно сум дека веќе се согласите со целото ова. Препораките за правила во опремата за трчање е суштинска. Така да веќе спомнавме еве некои насоки им дадовме на на сите оние кои што се вклучени овде, како да почнат со трчање, што е тоа што треба да обанат внимание во однос на опремата и на начинот на започнување со трчањето. Доколку еве ќе повикам уште еднаш доколку има некој да постави прашање или можеби коментар и само да ве прашам додека еве се смислуваат последните прашања. Што ќе препорачате во однос на истегнувањето? Бидејќи знаеме дека е клучен еден суштински дел од целиот тој процес, многу го занемаруваат. Имате ли некои кратки препораки во однос на ова? Мојот совет е како вика, доколку се насочи како што треба, да не трне дрвото во криво да расте, затоа што потоа ќе пролази во криво. Ете, ако зборуваме од аспект на помали категории на деца, уште од самиот старт да им се појаснат колку се важни тие навики и колку и да изгледа тоа, нема потреба, дека е многу важен сегмент. Затоа што јас ќе кажам од мој аспект, например, сега имам 39 години, на 26 години, не дека тогаш бев многу помлад, да кажеме, у смисол не бев 14 години, ама многу полесно ми беше да отидам да трчам без малку да се загревам, без малку да се истегнам, што не е случај денеска. Денеска, ако не посветам 5-10 минути, па и 15 на добро загревање на моето тело, не можам ни да стартувам, што се вика, да трчам. Затоа секогаш советувам, и тоа и го кажувам на тренинзите, доколку доаѓате до местото на трчање со, да речеме, со автомобил, да излезете, малку да пропешачите, некои 500 метри, 600 метри, неколку минути да се раздвижи вашето тело, потоа постепено малку да го загреете со оние основни вежби за загревање, односно за истегање, и дури потоа да почнете со лесно трчање, и се зависно од која фаза сте на трчањето, така и да продолжите со од аспект на интензитетот. А особено е важно кога ќе се заврши тренингот, односно трчањето, кој што 90% не го прават луѓе, и има добри вицови како еј што ја ти се истегаш после трчање. Дека е тоа многу важно и како ќе се однесуваме во погледот на тоа, така и ќе намалиме опасноста од повреди во текот на нашата физичка активност, односно во трчањето. Тука ќе додадаме и масажата, да речеме, како важен сегмент за да имаме што помалку повреди, телото што полесно да реагира и да можеме да траеме, што би рекол, што повеќе години во животот. Благодарам. Во поглед на спорта. Така, еве, со нас е исто и професорката Кристина Мишева, која ще ве сака да, или да постави прашање, или може би да сподели искуство. Повелете. Здраво на сите. Најпрво да ги поздравам гостите. Драго ми е дека имаме професионалци и нашите студенти можат да слушнат искуство долгогодишно или деценијско веќе. Јас не би поставила прашање, јас само би дала еден коментар. Јас никогаш не сакав да трчам. Почнав да трчам пред 3 години. Така да, не знам дали има ова одек, не ме слушате добро? Не, ве слушам убаво. Супер. Добро. Така да, пред 3 години на трката на женска трка Авицена, која што универзитетот ја организираше, јас прв пат истрчав 3 километри и тоа ми се виде прилично интересно. Така да за жените кои што сакат или женските и идните, како да кажам, воведувачи еве во трчањето, ќе им препорачам дека трчањето е нешто најдобро што можете да симнете килаже од женски аспект, пошто на жените тоа многу им е важно. Тоа не значи дека треба да се убијат од трчање, не како што кажа професионалците и Кокан и Филип, дека треба да се воведувате во трчањето. Денес трчам 5 до 6 километри, на маратонот истрчав штафета од 9 километри лани,
Така да на сето тоа доаѓа некако во ведување и постепено. Факт е дека има многу претходно спортувано, значи како дете, меѓутоа сето тоа е било рекреативно. Мене ми е многу драго што Билјана покрена ваква иницијатива, особено ме радува и се надевам дека овој старт ќе направи бум и понатаму, значи ќе може да биде и долгорочно согледување, меѓутоа ќе биде дополнителна мотивација на студентите да сватат дека не е само професијата која што они ќе набава, дали ќе бидат доктори, дали ќе бидат правници, адвокати, не знам, познати, некој ќе биде можеби председател, дека физичката активност е всушност таа која што ќе ви ја даде и концентрацијата во учењето, меѓутоа и фокусот во животните активности и цели кои што си ги имате поставена. Јас овде ќе завршам за да не ги обременувам дополнително со време и со информации. Колегите, ви посакувам убава вечер и уште еднаш ја поздравувам ваквата иницијатива. Благодариме многу за вклучувањето и за споделеното искуство. Еве јас ќе се надоврзам на целата таа идеја околу женската трка Авиценна, која што дојде многу спонтано. Меѓутоа беше многу храбрувачки чекор за ние да ги започнеме сите овие активности, каде што за кратко време се мобилизираа некаде околу 20 женудени за време од 2 дена. Потоа продолживме со 50 вработени студенти за Визер маратонот во 2019 година. Минатата година, кога се даде објавата за Авиценна женската трка, веќе за 2 дена направивме бројка од 70 студенти и вработени кои што сакаа да учествуваат, кои што за жал не се реализираше заради коронавирусот. И токму тоа беа моментите, значи желбата која што ја видовме и кај студентите, и кај вработените, беше причина зошто сакам и да организирам и некоја трка и сега, и понатаму, и тоа да биде нешто кое што во континуитет ќе го направиме во рамките на нашиот универзитет. Така да, токму тие емоции кои што се случуваат таму, еве, една убава приказна каде што некој почнал од тука да се занимава со трчање, се надеваме дека и голем број на студенти ќе мотивираме на ваков начин, и вработени се разбери, сите други кои што не слушаат, е целта која што ние сакаме да ја постигнеме, а толку кога учиме од луѓе кои што се директно вклучени во тоа и се едуцирани во тоа, сметаме дека е најуспешниот начин. Така да, јас ви благодарам и на Кокан, и на Филип, и на сите што бевте присутни овде. Еве, може би, кои се вашите завршни пораки за сите оние кои што го следат вебинарот сега? Еве, може би, проректорот ќе се вклучи со некоја сугестија, дали ќе откриеме што ќе правиме надаму, или нема да откриеме, или ќе оставиме сите да трчат во меѓувреме, а ние на крај само ќе објавиме која ќе биде финалната трка. Или еве да се вклучите со вашите завршни пораки, еве завршен збор за сите оние кои што го следат вебинарот и како да ги, нели, како да продолжиме понатаму. Повелете. Ајде, Филип, ако не сега, да почне прв. Да го смениме редоследот. Така, најубаво ќе биде во секој случај, нели, да заврши со така практично трчање. Се верувам дека ќе се организира таа трка. Така, е една поздрав, познавајќи ве вас, еве на почетокот, кажав дека ќе биде, освен, нели, така, едно излагање, туку и прекрасна дружба, познавајќи ве вас двајцата, и така проректор е во разговор денеска со професорката и споменав дека некогаш е, можеби ќе биде убаво да се одржи уште еднаш ваков онлайн семинар, како што претпоставав, луѓето ќе сакаат конкретни совети, така нешто повеќе за исхрана, и не мора ние двајцата да бидеме гости, на секој случај убаво е, ето така да има, нема продолжение, па можеби и серијал, додека траела так ситуација, да сите ја задржиме она мотивација, или основно збориме да трчаме, да кога ќе дојде на вистина таа трка, еве, имаме тренинг и ќе имаме така објективно цел за која ќе се избориме таму, да кажеме, за резултати, и тогаш целта е била постигната. Значи, благодарам во секој случај за поканата, верувам дека ќе продолжите да работите, и верувам дека сето ова, значи, пак ќе биде и во пракса преточено во самата реализација на трката. Ми беше чест што бев гостин тука. Ви благодарам. Кокан, повелете. Ви благодарам и на вас уште еднашка за поканата. Еве, како за крај на ова излагање, ќе кажам дека она што често ме прашуваат од моје лично искуство, ќе ми кажат, абе, како ти се станува толку рано са пајали, или како ти се спортува по два пати во текот на денот. Значи, посакувам сите кои што ги поставуваат тие прашања, да го искусат
еден ден ова што го чувствуваме ние кои што спортуваме, дали рекреативно, дали професионално, да искусат таа убавина и самите да заклучат дека кога човек еднаш ќе дојде до одредено ниво на психофизички развој, на здравје, на високо ниво, значи на вистина му е убаво и не сака да го напушти тоа. И самите ќе го донесат тој заклучок, но ова ние денеска што го зборуваме, дека сето тоа било вистина, дека сето тоа било искрено и пренесено со емоции и со љубов. А како за крај, прво ќе ви се заблагодарам што ме повикавте, ете, што бев дел од овој вебинар заедно со Филип. Јас мислам дека навистина дававме се од себе, дававме убава порака и позитивна енергија. И ќе кажам дека, еве како што гледам, ова трае 1 час и 53 минути. Многу е потешко да седите на столче 1 час и 53 минути, него да трчате. Ви благодарам. Така, ви благодарам. Следниот мобат да го правиме во трчање. Сите совети да ги дадеме на отворено и во трчање. Може, може. Така. Проректоре, дали имате еве да им најави, дали да откриеме нешто што следува и со тоа да го завршиме во денешниот вебинар? Јас би сакал да кажам едно големо благодарам на нашите гости, ќе кажам, и се надам дека живи здрави, и дали оваа година, дали ќе биде наредната година, ама ќе организираме една трка во која што ќе ги поканиме пак на надвор да пробаме да трчаме заедно, да се дружиме на еден вистински начин. Така да уште еднаш голема благодарност, професорке, може да ги спомнете кои се наредните наши вебинари кои што ги планираме и други активности, така да знаат и нашите слушатели што се подготвува. Така, ви благодарам. Пред им се заблагодарам на Кукан и на Филип. Сакам еве да најавам накратко дека нема да останеме само на зборување, туку веќе во среда се во име на денот на здравјето и денот на физичката активност ние веќе организираме мини атлетска трка за студентите кој што ќе биде на кратко на 2 километри, меѓутоа еве на некој начин се ставаме во функција, тоа веќе четврта година поред се прави. Имаме планови да се организираат вакви трки во иднина која ќе заврши пандемијата на малку повисоко ниво и веќе тука и Кокан и Филип се вклучени во целата организација, за нешто околу тоа зборувавме. Меѓутоа продолжуваме со серија на вакви едукативни вебинари, кои што ги нарековме петок во пет, така да почнувајќи од следната недела, од еве ова ќе биде едно од тие, а понатака продолжуваме со други вебинари кои што обработуваат различни теми од здравјето и храната и физичката активност, во кој што ќе се вклучуваат и голем број на професори од нашиот универзитет од различни факултети и ги споделат своите сознание и искуства. Веќе ја начнавме темата на исхраната, така да тоа ќе биде една од темите на еден од вебинарите, другата тема ќе биде суплементи. Имаме теми кои што се поврзани со активностите на отворено, со здравствените аспекти, со правните аспекти во здравјето и така натаму. Така да доста интересни теми поврзани со сето ова. Ќе се сложам и јас се надевам и вие дека ма кратко ни е времето за се да презентираме што и како треба, меѓутоа ќе си оставиме можност да ја поканиме уште еднаш, може би во некоја следна серија на вакви вебинари, зошто не и практични активности и работилници, каде што директно на терен ќе покажеме зошто е добро да се трче и како да се направи целото тоа. Ви благодарам пред да се одјавиме. Еве, коментарот имаме од Кате Бојаровска, е дека одличен вебинар, добро ако учиме нови, ги потврдуваме стекнатите знаења и нели, Горванчо се мислам дека ја прифаќа идејата ова да го направиме и на отворено, така да се надам дека се сложите и сите вие. Ви благодарам уште еднаш и на Кокан и на Филип, ни беше задоволство што одвоивте време за да ги споделите вашите лични искуства, вашите лични приказни, да ги потикнете, да ги мотивирате и нашите студенти, и сите оние кои што го следат вебинарот. А јас само искрено се надевам дека еве малку ги инспириравме, може би и малку повеќе, сите кои што имале дилеми дали да започнат да трчаат да го направат тоа, а сите кои што нели веќе го прават тоа да продолжат и да шират приказната зошто е добро трчањето преку личниот пример и преку личните искуства. Ви благодарам уште еднаш на сите за одвоеното време и се надевам дека еве барем делумно успеавме да одговориме на некои од прашањата бидејќи има многу. Меѓутоа ќе останеме во контакт за нели за сите останати активности кои што ќе се случуваат. И на крај еве поздрав до сите уште еднаш, благодарам за одвоеното време. Драгица исто ни искажува благодарност на гостите и се надевам дека секој вебинар ќе биде многу поучен.
стегнуваат и подршка сите останати, така да ви благодариме за одвоеното време и се надеваме дека повторно ќе се видиме петок во пет ќе ни биде терминот во кој што ќе дискутираме за различни теми поврзани со здравјето и со физичката активност. Поздрав. Поздрав, се најдобро. Ви благодарам на сите. Можеме ли да направиме некоја заедничка фотографија тука, ако сакат да се вклучат и другите кои сме веќе тука? Јас си го прекинам снимањето.